По повод одбележување на месецот на книгата, литературниот клуб Копнеш од Кочани започна со реализирање средби со учениците од основните училишта. Средбите започнаа од училиштето Свети Кирил и Методи. Станува збор за традиционална средба што се организира секоја година по повод манифестацијата Месец на книгата. Како секоја година, така и ова година по повод Месецот на книгата, кој трае од 15 октомври до 15 ноември, ние од литературниот клуб Копнеш организираме караван, поетски караван со што ги посетуваме средните и основни училишта во Кочани, а исто така и во околните општини и села, со што ја пренас, со што ја промовираме нашата поезија, нашето творештво, исто така и ја порачуваме пораката за тоа дека книгата е навистина најверен и најголем пријател на човекот. Па со тоа оваа година ќе бидат опфатени сите училишта, основни и средни, како што кажав, во нашата општина. Исто така ќе се посетат училиштата во Зрновци, во Чешиново, во Облешево и во Оризари. Членовите на литературниот клуб Копнеш од Кочани во наредните денови продолжуваат со средби со учениците од останатите кочански училишта, а своите членови ги вклучуваат и во активности и на други манифестации и настани. Реализираат активности надвор од општината во општините Зрновци и Чешиново-Облешево.